Ако во една градинка се пријават максимум дваесетина деца, како ќе се распределат, сите во една просторија или колку воспитувачки ќе седат со нив? На овие прашања скопскиот градоначалник Петре Шилегов денеска нема одговор. Нова била ситуацијата и за градинките и за децата. Утврдени се протоколите од страна на Комисијата за заразни болести при Министерството за здравство. Во тек и во фаза е скринингот на работниот кадар во градинките со цел да не бидат воспитачките или воспитачите причина за евентуално ширење на заразата со вирусот ковид-19. Согласно тие протоколи се овозможува и сосем малку поинаков, досега невообичаен начин на функционирање и малку поинаква и невообичаена активност на дечињата. Наспроти изјавите на Филипче дека се работи на протоколот, Шилегов вели дека имало веќе утврден протокол за функционирање на градинките во кризата, но што предвидува прецизно не кажа. За мистериозниот протокол никој не открива детали, а родителите веќе се во паника, оти мора да тргнат на работа, а се плашат за здравјето на децата. Еве, веќе почна со тестирање на воспитувачите, на негователките, веќе почна со тестирање, а децата? Не знам, стварно не сум свесна како тоа ќе го направат, како ќе го изведат. Мислам дека не треба, барем за сега. Нема логика да се дистанцираат децата. Нема ни простор, нема ни наставен кадар што може тоа да го спроведе. Никој не може да гарантира дали ќе биде сѐ во ред, дали ќе бидат запазени сите стандарди и нормативи, тоа не може никој да го гарантира. Само останува на свеста на сите нас, и на родителите, и на воспитувачките, негователките. Дел од градинките започнаа со дезинфекција и чистење, иако сѐ уште не го поминале скринингот.